Менталното здравје останува најголем проблем кај децата според последниот годишен извештај на Детската амбасада Меѓаши. Телефонската линија на организацијата се почесто звони, а секое трето дете кое се охрабрило да ја подигне слушалката барајќи помош е со нарушена психичка состојба. Од вкупно 450 дојави на Ало Бушавко, според статистиката, дури 35% од децата се со емоционална вознемиреност, проблем со гнев и страв. Тука се подразбираат сите видови на насилство. Емоционално, физичко насилство, сексуална злоупотреба, занемарување, злоупотреба на детскиот труд. Ова бројка е на вистина голема и се провлекува низ годините на назад, исто како што кажав, меѓу првите три најчесто застапени причини за дојава. Сепак, наместо домот да биде најсигурно и најтопло место за дечињата, најголем дел од нив развива нарушено ментално здравје поради семејни проблеми. Председателот на Меѓаши Драги Змијанац вели дека несогласувањата на родителите и дисфункционалноста на семејството се манифестираат негативно врз децата. Бракоразводните постапки, несогласување меѓу родителите, нарушените брачни односи, омразата, лутината, бесот која ја истураат родителите понекогаш несвесно и во своите деца, се најголема причина за детската вознемиреност и страф. Тешко дисфункционално семејство да стане функционално родителско обврска и притоа да детето не се чувствува виновно за тоа што му се случува за разводот во бракот. Значи, разводот на бракот не значи и прекин на родителската обврска. Според извештајот, покрај семејниот голем проблем на децата создава и секојдневното врсничко насилство. Бараат интересот на детето да биде на прво место и сериозен институциски ангажман за намалување на децата жртви и одбрана на детските права.